Алармантно, лани на секој 3 дена во Штип регистриран по еден ново заболен од рак. 2015 година со диагноза рак во општината ја завршуваат 417 граѓани, што е за 107 случаи повеќе во однос на претходната година, кога биле регистрирани 310 случаи. Зголемувањето на бројот на ново заболени е сериозно, а речиси и да нема семејство во Штип кое немало блиска средба со оваа болест. Болеста во последно време многу замав кај народот. Кај населението. Да, познавам многу луѓе што се болни од рак. Јас сум пензионер, у пензионерски одеме, кој ќе видиш месец, два, три нема, кој умрел. А највише од таа работа се умира. Според видот, кај жените најчисти се ракот на дојката, матката и белите дробови, а кај мажите на дебелото црево, белите дробови и простатата. Причините за појавата на ракот се уште се во доменот на претпоставките, како најчести лекарите ги посочуваат. Обично се тоа генетски мутации кои настануваат од непознати причини, меѓутоа некои причини се поврзани во науката, така например пушењето знае се дека ги прави генетските мутации за стварање на рак на белите дробови, исто така загадувањето, некои типови на исхрана исто така ги големуваат шансите за рак на системот за варење, меѓутоа директната причина за мутацијата не е позната и затоа нема излекување. На многу од причините за појава на болест пациентите не можат да влијаат, но кога во прашање е физичката активност и начинот на исхрана, тука можностите се големи. Колку стравот од болеста ги менува навиките на луѓето. И пешачам и внимавам на исхрана. Еден круг направам низ градот и готово, што да правам друго толку? Влезам и идам до сутлоко или одам по патеката, направам еден круг, прошетам вама, нами и одам дома. Јадење внимавам исто, не претерувам со јадење. За разлика од Штип, на ниво на регион, кога во прашање е ракот, состојбата е нешто пооптимистичка. Во сите останати општини од регионот во 2015 година се регистрирани 119 случаи на рак, за разлика од 150 во претходната година.